Верувам дека Република Северна Македонија ќе го надмине проблемот со Бугарија и тоа по пат на демократски дијалог и многу брзо ќе ги започне преговорите за членство во Европската Унија. Македонија со своите демократски процеси имаше позитивна политика, позитивни демократски процеси, затоа е поблиску до Европската Унија. Ова денеска во Дебар го изјави албанскиот претседател Илир Мета и притоа додаде дека позицијата на Албанија за почеток на преговорите во споредба со Македонија е поинаква и таа треба да стори нешто повеќе за интеграција во Европската Унија, нагласи албанскиот претседател Мета. Албанскиот претседател, кој денеска е во посета на Дебар и ќе учествува на академијата посветена на 111 годишнината од Дебарскиот конгрес, ја изнесе оценката дека за двете соседи нема друг пат освен интеграција во Европската Унија. Мета односите на билатерален план помеѓу Скопје и Тирана ги оцени како мошне добри, но додаде дека има можност тие да се продлабочуваат. На поздравниот збор што албанскиот претседател го имаше пред членовите на Советот на Дебар, каде рече дека многу е горд што денеска за прв пат како претседател на Албанија престојува во Дебар и ќе учествува на академијата посветена на Дебарскиот конгрес, одржана за времето на Отоманската империја пред 111 години. Тој потенцираше дека Дебар има дадено многу за историјата на албанскиот народ во целина. Албанскиот претседател Мета, придружуван од страна на градоначалникот Хекуран Дука, ги посети новата дебарска џамија и манастирот Свети Јован Бигорски. Попладне се очекува да учествува и на работата на Дебарскиот конгрес, но најавено и присуство на претседателот на Македонското собрание Талат Џафери.